Пруга каде што води, кај што, а викам, Слепа пруга. Точно, слепа пруга не води до Бељаковце. И после, не знам дали направија возот да може назад да се враќа или назад се враќа, но независно, Во еден правец. Пругата е правена 20, 30 години, ова е брука, како исто за пато Битола Прилеп, премиерот вика, или не е битно кој, вели, ние за 4 години ќе го направиме пато, пато 40 километри, рамен, постои пат и така натаму. Тешко нас, бидејќи и други некои патишта што сега ги пуштија, пример, од Градско до Росоман и така натаму. Јас вчера доаѓав од Битола и возев на тој пат. Тој не е автопат, не е со две ленти, тоа е нормално Магистрален. Магистрален пат и убав е патот. Не викам дека има во тоа проблем, но јас велам едно, од Битола, Ресен, Охрид, тој дел да се поврзе како Охрид со Скопје, Далеко. Куманово, значи треба да се направи автопат. И тоа да биде за наредни 1000 години. И сега после таа траса кога е направена кој што треба, нормално се обновува и така натаму. Зошто тие направија со по една лента, кажи ми ти мене, а тоа го знае, затоа што штедат наводно пари, ама викат, еве, прават нешто чудо.